Почитувани граѓани, почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитуван колега професоре Зендели, вашиот говор го проследив со особено внимание и сакам да направам паралела помеѓу тоа кој што се вашите ставови и сето она кое што е присутно во моментов на македонската политичка сцена. Неколку пати ви укажуваме јас и моите колеги дека во моментов БЕСА е единствената опозициона партија која што во изминативе 13-14 месеци покажа дека една партија која што е организирана и која што за мотив го има интересот на граѓаните, кој што во најголем дел се против ДУИ, може да направи и tekako сериозни поместувања, а впрочем тоа го покажа и граѓаните на Тетово. Имаме ние сега во, како што би рекол премиерот, во нашата држава две спротивни реалности. Едната реалност е во која што живее Ковачевски, СДСМ, Ахмети и ДУИ, а другата реалност е во која што живееме БЕСА, ние и граѓаните на Република Македонија, без разлика кој од која националност се наоѓа. Во оваа реалност ситуацијата е тешка, нема никакви изгледи за подобрување, нема никаков потенцијал, дали на економијата, образованието, здравството или било што, а од другата страна има само розови очила, криминал, тендери и избогатување. Вчера го гледам првиот заменик на премиерот Артан Груби како дава понуди на една национална телевизија облечен во скапо одело, како што му приличи на човек со таква материјална состојба и вели вака: ајде прво да одиме на уставни измени, па потоа да идеме на предвремени парламентарни избори. И многу жалам што покрај Димитар Ковачевски тука не е присутен и вистинскиот премиер, и затоа сакам да ја искористам оваа прилика да му упатам на него една јасна порака. До господинот Груби, најбогатиот политичар во Република Македонија, тајкунот од Чаир, мора да го знае следно. Ајде прво да направиме вака: да идеме на предвремени парламентарни избори, на тие избори да ги победиме, да направиме коалиција која што навистина ќе биде проевропска, која што ќе сака да направи реформи, проекти и дела кои што ќе ја европеизираат државата, но во која што нема да има криминалци во политиката, да го исушиме македонското политичко мочуриште, тие криминалци во политиката да ги испратиме во историјата, да дојдат луѓе кои што навистина имаат поддршката на граѓаните, како во Тетово и како што во 44 општини ја имаат поддршката опозиционите партии, и конечно, еднаш за секогаш, тој човек и таквите како него да ги испратиме таму каде што заслужуваат да бидат, каде што овие кои што се сега на власт, ради свитканата кичма и потребата од власт нема да го направат. Да ги испратиме прво во правосудните реформирани органи, каде што правдата ќе биде еднаква за сите, а потоа да ги испратиме онаму каде што согласно тоа што го имаат украдено заслужуваат да бидат. А тоа е во затвор. Благодарам.